Гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас, Валентин Николовски. Почитувани гледачи, добро вечер. Во Централниот дневник на Сител ќе гледате: финансиски криминал од невидени размери. Вака обвинителството ја оцени шемата на бизнисменот Крмзов, со кој буџетот е оштетен за 90 милиони евра. Александар Нацев доби 30-дневен притвор. Мицкоски бара случајот да не се политизира. За СДСМ Нацев е жртвено јагне. Бугарите барале од Брисел да се одложи гласањето на извештајот за Македонија додека не помине воведувањето на еврото. Ако повторно се одложи гласањето, тогаш проблем е македонскиот идентитет, смета Мицкоски. Повторно најава за изградба на клинички центар во Скопје. Новиот ќе се гради кога ќе завршат зафатите во Штип, Кичево и Тетово. Новиот би чинал 150 милиони евра помалку од тој на СДСМ. 300 тони небезбедна храна уништени за една година. Во примероците пронајдено се и се што може да биде штетно при консумација. 200 евра повисока плата за директорот на Дирекцијата за заштита и спасување. Синдикатот обвини: за функционерите има пари, а за работниците не. Од владата велат станува збор само за едно усогласување. Поранешен ученик изврши масакр во училиштето во кое учел. Убиени 8 ученици и 1 наставник. Убиецот сам си пресудил. А дали може земјава да издржи пред 5% од буџетот да одвојува за одбраната како што бара НАТО? Што се ќе се смета како инвестиција во одбраната? Тема на денот со безбедносно-политичкиот аналитичар Милан Стефановски. Обвинителството на брифинг со новинарите денеска обелодени детали како што велат за финансискиот криминал од невидени размери, тежок 90 милиони евра, во кој првоосомничен е струмичкиот бизнисмен Ристо Крмзов. Целата измама се вртела околу неколку деловни простории од објект во градба, кои за да изнудат поголем ДДВ ги продавале и за неверојатни 20.000 евра за метар квадратен, а парите им завршувале в джеб преку лажните фактури и преку поврат на ДДВ исплатен од државата. Финансиски криминал од невидени размери. Вака јавното обвинителство го оцени случајот во кој првоосомничен е струмичкиот бизнисмен Ристо Крмзов. Заедно со уште 22 лица, сите од Струмица, направиле дупка во државниот буџет од 90 милиони евра. Парите ги испумпале преку лажно пријавување на ДДВ, а даночната измама траела повеќе од 4 години. Во лажирањето фактури биле вклучени 15 фирми за кои од обвинителството велат дека сите се народнини или блиски луѓе на Крмзов. Информациите за работата на злосторничкото здружение денеска на брифинг ги споделија републичкиот обвинител Коцевски, шефот на одделението за организиран криминала Бази и обвинителката која цели 9 месеци ја водела пред истрагата Верица Бержецка-Крстевска. Целата измама се вртела околу неколку деловни простории од објект во градба, кои за да изнудат поголем ДДВ, ги продавале и за неверојатни 20.000 евра за метар квадратен. Начинот на сторување на овие кривични дела е преку склучување на фиктивни договори за купо-продажба на недвижен имот, кој во најголем дел од случаите не е воопшто во сопственост на продавачот, без да се спроведат во катастар, без да се платат даноци кон општината, едни исти неколку деловни простории се препродавани за енормни износи. Според обвинителството, со лажните фактури и преку поврат на ДДВ исплатен од државата, 15 фирми заработиле 30 милиони евра кои завршиле во джебот на нивните управители. Измамата ја помагале и 8 инспектори на УЈП во Струмица. Тие ги прифаќале таквите лажни документи со што им овозможувале побрзо да е исплатен повратот на ДДВ, со што побрзо истиот би се пуштил во оптек и е сега разгледуван како предмет на кривичното дело перење пари и други приноси од казниво дело. Инспекторите на УЈП според истрагата на обвинителството се гонат за несовесно работење, додека другите 15 мина и нивните фирми за злосторничко здружување, даночна измама и перење пари. Додека трае истрагата, имотот на фирмите е замрзнат, а се барала и втора хипотека, бидејќи дел од објектите веќе биле под хипотека на комерцијални банки. Од вчера пак Крмзов е во 30-дневен притвор одреден од кривичниот суд по барање на обвинителството. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Александар Нацев, вистинскиот собственик на фирмата Рубикон, која без договор ја обезбедувала дискотеката Пулс, доби 30-дневен притвор.
Според премиерот Мицкоски, обвинителството постапува согласно истрагата, а МВР ќе постапи за секој кој е одговорен, како што ќе побара обвинителството. Мицкоски вели никогаш нема да го политизира случајот и најави голем проект за Кочани. За СДСМ НАЦЕФ е жртвено јагне. Основниот суд во Кочани одреди 30-дневен притвор на сопственикот на Агенцијата за обезбедување Рубикон, Александар Нацев, кој се терети за тешки дела против општата сигурност. Нацев е осомничен откако обвинителството ја прошири истрагата за пожарот во дискотеката Пулс, која вработените во агенцијата биле задолжени да ја обезбедуваат кобната ноќ на 16 март. Агенцијата работела без склучен договор со сопственикот на дискотеката, а прекршени се и неколку членови од Законот за приватно обезбедување. Не постоел план за обезбедување, план за евакуација, ниту е направена безбедносна проценка. Не се водело грижа за преполнетоста на капацитетот со посетители, биле пуштани малолетници, а не било спречено внесувањето на пиротехнички средства. Премиерот Кристијан Мицковски побара случајот да не се политизира. Обвинителството постапува согласно истрагата. И тоа што бара обвинителството од Министерството за внатрешни работи, тоа и Министерството за внатрешни работи го испорачува. Така што тука не треба никој не треба да има дилема. Тоа што ќе каже и секој оној кој што е одговорен согласно јавното обвинителство, Министерството за внатрешни работи ќе постапи така. Така што да ги оставиме да ја водат истрагата. Според опозицијската СДСМ, НАЦЕФ е жртвено јагне. Тоа не е правда, почитувани, тоа е неправда. Селективни апсења и жртвени јагнења не се правда. Правда ќе има кога ќе има истраги и одговорности за оние кои денес се под закрила на премиерот, а се друго сметаме дека е глумење, сметаме дека е замајување на јавноста и сметаме дека е едноставно бегање од одговорноста која што ја имаат директно функционери кои што се блиски до структурите на ВМРО-ДПМН. Врз основа на судска наредба за вчера е извршено претрес на локации во Скопје и Пробиштип, како и на автомобилот на НАЦЕФ, при што е одземена документација и електронски уреди. Во досегашната истрага за тешки дела против општата сигурност, осомничени се вкупно 46 мина. Истрагата продолжува и за 14 полициски службеници, за кои се уште се собираат докази. За Сител, Трајан Ристовски. Бугарите барале од Брисел да се одложи гласањето на извештајот за Македонија додека не помине воведувањето на еврото. Ако повторно се одложи гласањето, тогаш проблем е македонскиот идентитет, смета Мицкоски. Повторно најава за изградба на клинички центар во Скопје. Новиот ќе се гради кога ќе завршат зафатите во Штип, Кичево и Тетово. Новиот би чинал 150 милиони евра помалку од тој на СДСМ. Високи бугарски политичари барале од Брисел да се одложи гласањето по извештајот за Македонија, додека не помине воведувањето на еврото во собранието во Софија, обелодени премиерот Мицкоски. Според него, ако на 24 јуни извештајот не биде ставен на дневен ред за гласање и повторно се одложи, тогаш македонските граѓани треба да бидат свесни дека не е проблем вметнувањето на стотина бугари во уставот, туку македонски идентитет и јазик, предупредува Мицкоски. Ако гласањето за извештајот за напредокот на Македонија биде одложен и на 24 јуни во Брисел, тоа ќе значи дека сепак проблем е македонскиот јазик и идентитет, а не вметнување на бугарите во македонскиот устав. Според премиерот Мицкоски, бугарски политичари директно лобирале во Брисел да се пролонгира гласањето, стравувајќи од протестен бран, бидејќи во исто време во нивниот парламент требало да помине и законот за еврото. Високи политичари од страна на нашиот источен сосед вртеа на високи политичари во Брисел, аман те заман не го ставајте сега извештајот, не ни правете проблем, бидејќи треба да помине еврото, нели, во парламентот, за да не ни се соберат повеќе луѓе на улица. Да ни протестираат, знаете, сега имаме еден голем проблем. Околу обвинувањата на сметка на Вајц дека работел со македонските власти под маса за да се одложи гласањето на извештајот, Мицкоски вели дека еднаш го има видено во животот и тогаш не разговарале лично. Смета дека е право на нашата влада на секаде во светот да се бори за македонските интереси. Јас во многу наврати во минатото кажав дека изминативе месеци, изминативе не цела година се бориме, лавовски се бориме на секаде во свет, и во Вашингтон, и во Брисел, и во Лондон, и во Берлин, и на секаде во свет се бориме да ги вратиме оние изгубени позиции кои што ги распродаде претходната влада.
И официјална Софија и Скопје одложеното гласање на извештајот на 4 јуни го протолкува како дипломатска победа. За бугарските европратеници беше мудра и одговорна одлука, додека за македонската страна јасен сигнал дека во оваа битка во Европскиот парламент победата е на македонска страна. Тамара Дичевска, Сител телевизија. И време е за тема на денот со безбедносно-политичкиот аналитичар Милан Стефановски. Добро вечер, добро дојдовте. Добро ве најдов. Господин Стефановски, министрите за одбрана на земјите членки на НАТО на 5 јуни се собраа во Брисел за програма за вооружување, би рекол, без преседан од крајот на студената војна. Предлогот на агенцијата од Марк Руте, а инициран од американскиот председател Доналд Трамп, е 5% од буџетот додатно од одбраната. Процент што би се достигнал во следните од прилика 7 години. Ако 2% за нас беше многу, а и за дел од земјите членки кои што никогаш не го достигнаа, дали мислите дека овој план е остварлив? Прашањето повеќе е дали е неопходен. Веројатно стратезите на НАТО и на Соединетите американски држави имаат проценето дека овие проценти ќе ја засилат практично војната технологија и ќе ги димензионираат новите војни правила кои ги наметна конфликтот во Украина. Да, се сложувам со вашата теза, чудно е, но после Втората светска војна, ова е најголем конфликт во светот, кој има глобални размери, така да не е во суштина не е нешто што неочекувано кој НАТО би одговорил и во превентивна смисла. Се согласувам дека и 2% се многу, бидејќи неколку земји членки силни економии во Европа имаат проблеми. Чешка, например, оваа година се очекува да постигне 2%. Италија 2% очекува 2028 година, она двои околу 1,57%. Така да Обединетото кралство околу 2,5%. Најблиску до 5% е Полска, која двои 4,17%. Како се приближуваме кон Русија, така е одвојувањето во одбраната повисоко. Еве, Естонија не е така многу голема земја, таа одвојува околу 3,7%. Америка околу 3,4%, но она па ги компензира со тоа што 68% од трошоците НАТО оди на грбот на Соединетите американски држави и оттаму е желбата на Трамп и администрацијата да може Европа и земјите членки да дадат комплетен сапорт во таа смисла. Многу пари за вооружување, но еден од предлозите што ги слушнавме, ќе видиме тоа на самитот во Хаг како ќе биде искристализирано, веројатно дека тоа што го подготвија министрите за одбрана тој ќе се спроведе, но еден од предлозите е 3,5% директно за одбраната во смисол на вооружување, а останатите 1,5% да бидат во инфраструктура и слични проекти поврзани со одбраната. Дали, например, изградбата на коридорите 10 и 8, па и железничкиот пруга, сега што ќе се гради од британскиот заем, се смета за одбранбена инфраструктура на алијансата и да влегува во тие 5%? Во делот на НАТО стратегијата, коридорот 8 има една важна компонента, бидејќи проценката за брз продор до Црното море оди од пристаништето во Албанија преку брза железница или модерна железница до пристаништето во Варна, мислам, или некој Црно море од Бугарија, така да тој е во фокус, за тоа е разговарано и се димензионираат такви гледишта. Да, инфраструктурата е важна компонента за логистиката на НАТО, посебно со тоа што движењата на крилата на НАТО и во односи на конфликтот и на самата мобилизација говори дека потребна е и инфраструктура која ќе зајакне логистиката или позадинската линија на НАТО во детерминиран можен воен конфликт со Руската Федерација. Сметате дека ова што сега се гради на коридорите 10 и 8 за патна инфраструктура и тоа што ќе се гради долж коридорот 10 со брзата железница, дека ќе влезе во овие 5% во следните 7 години, нели? Препораките се дека соодветната инфраструктура која ќе биде насочена на логистика, односно резервирана за дел од војни контингенти, ќе се смета за делот од тој 1,5% во буџетот, со тоа што и полигоните, војните полигони влегуваат во тоа, и заштитата од кибернапади како исто критична инфраструктура која исто ќе биде димензионирана во тие на овој состанок е објаснето дека програмата е со цел обезбедување на источната граница.
Моето прашање е дали на овој начин, значи со многу пари кои што ќе треба да се вложат во одбраната, НАТО сака да ја истошти Русија дополнително во трката за вооружување и со воведените веќе санкции. Да, стратегија на НАТО, на сите земји членки кои гравитираат околу НАТО и интересите на Соединетите Американски држави, каде што сме ние, делот од легитимна стратешка компонента или тактика во и тајната дипломатија е и истоштување на овој дефиниран противник на западните интереси, западните вредности. Во таа смисла заекнувањето, односно превенирањето со помодерни вооружени системи ја ограничуваат Руската Федерација да прави можни дополнителни конфликти каде што НАТО е присутен. Да не заборавиме источното крило или голем број на земји, балтичките земји, Полска, сега и Шведска и другите земји гравитираат или се во зона на интересите на Руската Федерација. Министерот за одбрана Мисајловски вели најголем дел од тие средства треба да бидат за модернизирање на армијата. Што е тоа пред се во вооружувањето, што и треба на македонската армија, се разбира согласно плановите и координација со НАТО, односно колективната одбрана. Оно што јас можев да увидам во делот на нашата стратегија, нашата стратешка компонента која ја развива успешно Министерот за одбрана и Министерството за одбрана, е да имаме инвестиции и во науката паралелно, и во логистиката, во војниот полигон Криволак, дополнително со новите оклопни возила, новите воздушни платформи, хеликоптерите од Италија, можеби некој нов поновит на дронови, кои се скапи, така да во таа смисла тука би се градила таа модернизација. Првиот и вториот деклариран пешадиски батальон, ново пешадиско вооружување, во повеќе сегменти би се движела таа модернизација и тоа е добро и за нас, бидејќи борбената готовност на армијата ќе се зголеми повеќе кратно. Слушаме и за планови за одбранбена наменска индустрија. Видовме денеска дури еден дрон за гасење пожари од домашно производство, па прашањето е дали Македонија може да произведува модерно наменско оружје како што е планот со дронови и слично? Да, повеќе прашањето дали е потребно? Да, потребно е. Сите земји веќе се фокусираат на домашно производство на вооружување и на модерно вооружување и Македонија има таква инфраструктура, има искуство од пореднешниот социјалистички систем, поседува веројатно и ноу-хау, знаење да можеме да пристапиме кон тој на некој начин и бизнис, тоа е добар бизнис да можеме да градиме и подобри економски перформанси низ таа индустрија, бидејќи овој конфликт може би еден ден ќе застане, но тоа не значи дека интересите или можни конфликти во иднина нема да тежнија да се случуваат. Во таа смисла е добро да имаме и домашна наменска одбранбена индустрија. Нови состанок, освен плановите за вооружување, за 5% за одбраната, е разговарано и за можностите секоја земја членка на НАТО да продолжи да ја помага на Украина, согласно можностите. Во очекување на мир се нагласува, меѓутоа војната се уште трае. Дали досега низ донации од македонска страна практично го потрошивме руското оружје кое е некомпатабилно со НАТО стандардите? Да, но Украина не е во состојба да може да бира оружје. Секое оружје за Украина е потребно и е важно. Од таа смисла ние можеме секако да помагаме се уште со делот на пешадиско вооружување, муниција и така натаму. Тоа ќе одлучи владата, премиерот, министерот и доверливите компоненти кои се дел од оваа стратегија. Инаку да, се согласувам кон секоја налог на можни мировни преговори, кулминацијата на војните действија е се поголема, повеќе се истура оружје, затоа што секоја страна се бори за подобра преговарачка позиција. Така да, ние руското оружје го дониравме во Украина, но и голем дел од земјите на НАТО, посебно источниот блок, се уште има модернизирано руско оружје со други компјутерски системи од Израел или од други земји. Добро, последните месеци од војната во Украина се поретко слушаме за копнени битки на фронтот, се повеќе за напади со беспилотни летала и дронови, дури
и длабоко на руска територија. Видовме дека дури 1280 километри од украинската граница се погодени капацитети на руската армија пред се на воени аеродроми. Дали е тоа начинот на кој што ќе се водат војните и за што впрочем и ќе работи војната индустрија? Да. Токму така, тоа е многу точна теза, затоа јас и во воведот кажав дека човечкиот фактор се повеќе ќе биде елиминиран, односно само во командувањето и во насочувањето. На бојното поле се повеќе гледаме како дроновите се вршат работата или дроновите се новото нормално или можеби оние пушко-митралези кои претходно беа во смисла на Првиот и Втората светска војна, тоа се новите платформи, тоа се исклучително скапи, можеби се ефтини за производство, но се скапи бидејќи се поврзуваат со сателитски навигации, со други наблюдувачки електронски системи, желбата, интенцијата да бидат синхронизирани со вештачка интелигенција. Така да, вашето прашање во однос на тенденција на ново оружје, детерминирано и димензионирано од овој конфликт, дава за насока и за право дека треба да се произведува такво оружје. Од оваа перспектива, колку е оправдано, би рекол, постоењето на НАТО во ваква констелација на односи, односно заканите од Русија за употреба на нуклеарно оружје, пошто сите овие планови и се тоа што го дискутиравме досега би паднало во вода, би рекол. Да, но видите, тоа е делот на руската стратегија, на руската тактика. Они секогаш ќе се закануваат со нуклеарно оружје, но во нивната доктрина тоа е познато. Но и на западната хемисфера е исто така познато дека Русија поседува нуклеарно оружје и би ја користила во она ситуација каде што ќе биде стратешки загрозена. Затоа гледате дека конфликтот се води на тактичко ниво и на стратешко, но не до притисок да може Русија да употреби нуклеарно оружје. НАТО бил потребен, не и ќе биде потребен, бидејќи тој не е само воен сојуз, тој е политички сојуз во кој натре гравитираат западните вредности и НАТО е чувар на тие вредности. Оттаму членот 5 гарантира нека секоја земја членка нападната од било кој ќе биде напад на сите членки и таа е се уште најмокниот воен сојуз, без разлика дали Кина, Русија или некоја друга земја поседува нуклеарно оружје. Тоа е повеќе за одвраќање, но во делот на таа стратегија НАТО ќе се носи со тие предизвици. Моето последно прашање поврзано токму со членот 5, но и можно прегрупирање на американските сили и бази во Европа по војната во Украина. Проблеми еве со поддршка со Бугарија, заканите од Трамп дека нема повеќе да ги брани тие што не одвојуваат доволно средства за НАТО, односно за одбраната. Каде е тука Балканот, пред се мислам на земјава, во американската сфера на интереси, во новото нормално што го наметна Трамп? Добро е што во новото нормално кој го наметна Трамп и неговата администрација, Македонија беше и надворешната политика предводена и од премиерот и од министрите, помеѓу првите контакти кои во делот на ингурацијата, па понатака и во следните фази на дипломатските чекори, дадовме на дознање дека тука гравитира американскиот интерес. Не имаме стратешко партнерство со Соединетите американски држави. Они често го користат и нашиот воен полигон, често имаат и мировни операции кои заедно сме ги правиле во Афганистан и во Ирак. Оттаму тоа е нескршливо партнерство. Америка е се уште присутна на базата Бонстил, ги редефинира мощните поголеми бази како во Полска и во источното крило. Така што ние гравитираме во таа зона, сме важен чинител, контрибутор на мирот и доверлив партнер. Она која Америка ќе го димензионира, наше ние да ја следиме таа политика, бидејќи они имаат капацитет да се носат со тие стратешки одлуки на долг рок. Добро, да се надевам следното ваше гостување дека ќе биде посветено на постигнувањето на мир во Украина, па да го проанализираме кој што добил, а што загубил, иако е најважен мирот. Се надевам дека е така, секој човек во светот посакува мир и војната е секако деструктивна по природа. Ви благодарам за гостувањето. И благодарам и на вас. Директорот на инспекторатот за употреба на јазиците доби жолт картон од премиерот Мицкоски. Дали тоа ќе го мотивира да проговори на македонски? Детали во вестите во 21.
Премиерот Мицкоски најави изградба на нов клинички центар во Скопје и реконструкција на стариот, веднаш штом заврши изградбата и реконструкцијата на болничките капацитети во Штип, Кичево и Тетово од британскиот заем. Според него, новиот клинички во Скопје ќе чини од 100 до 150 милиони евра поевтино од тој што го планираше владата на СДСМ. Прво реконструкција и изградба на здравствените установи во Штип, Кичево и Тетово, па потоа ќе почне да се гради нов клинички центар во Скопје. Премиерот Мицкоски најави дека новиот клинички центар ќе биде дел од втората фаза на реализација на договорот со Обединетото кралство. Треба да видиме врз основа на проектот кој што го замислуваме, колку легла ќе има, каков тип на опрема ќе биде вградена и така натаму, но секако ќе биде барем за 100 до 150 милиони евра поевтин од тој кој што претходно го промовираше претходната влада пред неколку години. Додека се финализираат деталите за отпочнување на реализацијата на проекти во првата фаза од договорот со Обединетото кралство, премиерот најави дека актуелниот клинички центар ќе добие нов изглед. Во меѓувреме актуелниот клинички центар ќе се реновира и реконструира во рамките на можностите на фондот и министерството. Мицкоски вели во опција се неколку локации. Тој потсети за прекинатиот договор на претходната влада за изградба на нов клинички, поради кој во моментов сме на арбитража и за кој е се поочигледно дека ќе плаќаме пенали на италијанците. Инаку Азир Алиу, кој денеска седна во министерската фотелја, го очекуваат низ за проблеми кои треба да ги реши. Од паркингот на клинички, онкологија, договорците на дело, позитивната листа, до терапии за диабетичарите. Габриела Лескова, Сител телевизија. Клиниката за хируршки болести Свети Наум Охридски доби донација за специјални колички за транспорт на пациенти, како и опрема за интензивна нега. А најавена е нова донација од 160.000 евра, со кој ќе се направи ургентен центар во клиниката кој недостасува. Денеска добив информација дека добивме донација во вредност од 160.000 евра од страна на Црквата на Исус Христос и светците од подоцнежните денови. Значи, ова е веќе четврта, да речам, транша на донации кои што ги добиваме од истата црква. Ќе биде за изградба на нов ургентен центар во склоп на болницата. Затоа што болницата сега функционира со ургентна амбуланта, која што е фактички една просторија во која што тоа е класична амбуланта која што ја користиме како ургентна амбуланта, а вака би добиле ургентен центар со повеќе простори, во склоп на него би имали операциона сала. Дури 300 тони небезбедна храна е уништена за една година. Во примероците од истата, Агенцијата за храна и ветеринарство пронашла се и се што може да биде штетно при консумација. На Светскиот ден на безбедна храна бројките покажуваат дека секој 10-ти човек се разболува од небезбедна храна. Зеленчук со пестициди, нејодирана сол, бактерии во минерална вода, но и храна со измина дрог и со недозволени частички како стакло или метал, биле откриени од контролите на Агенцијата за храна. И покрај зголемените санкции, небезбедна храна завршува на домашните трпези. Само за една година АХВ уништи 300 тони храна која е штетна за консумација. Од нив над 56 тони се од почетокот на годината. 207 тони храна е вратено храна од увоз, која што е спречена да влезе во Македонија. 30 тони храна имаме небезбедна од вратена исто од увоз, од вода, минерална вода. Резидуи пестициди исто имаме вратено за зеленчук и имаме мал дел на јодирана сол. На Светскиот ден на безбедна храна бројките покажуваат дека секој 10-ти човек се разболува од небезбедна храна. 420.000 лица годишно умираат од последиците со консумирање на ваквата храна, додека за лекување на болести поврзани со небезбедна храна годишно светот троши по 15 милиарди долари. Никаде во светот не можеме да гарантираме дека јадеме безбедна храна. Никој не може да го гарантира тоа. Меѓутоа, еве, како директор на агенцијата можам да кажам дека граѓаните јадат безбедна храна, зборувам за небезбедна храна, храна со поминат рок, храна со надмечена амбалажа, храна органолептички која што нели видлива за човечко око која што не смее да се консумира. Од денеска АХВ забрани увоз на пилешко месо од Бразил поради појава на птичји грип, а од пред 5 дена забранете увоз и транзит на живи домашни животни, како и нивно месо и преработки од месо од Албанија. Во областа Кастриот, на фарма со 200 кози има појава на новожариштена чума, по регистрираниот прв случај во Скадар. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.
Пуштени во употреба реновираните управни служби во зградата на МРТВ. Одделението се простира на 1300 метри квадратни и сите граѓани ќе можат многу покомотно да ги вадат потребните документи. Премиерот Мицкоски најави дека во скоро време земјава сама ќе печати образци за пасоши, а ќе може и да извезува. Сега, составање во функција на управните служби во секоја една општина, негде околу 200.000 граѓани, пак вкупно ќе повторам, ќе можат своите потреби да ги остваруваат во рамки на оние објекти кои што се во нивните општини и во исто време да ги растеретат со гужви и главните градови, еве да речеме, главниот град Скопје и останатите поголеми градови како Тетово и Куманово сега за сега, ќе продолжиме во иднина и со реализација на овој проект секаде каде што ќе можеме да го реализираме. Заедно со министерот и со луѓето од министерството работиме на еден многу значаен проект, а тоа е да се обидеме преку еден друг чекор да обезбедиме патните исправи во иднина да се печатат тука, а не да се печатат надвор од Македонија. И наместо да дозволиме патните исправи од надвор да ги увезуваме, ние да бидеме извозници за други држави. Значи, тука да се печатат не само македонските патни исправи, туку и патните исправи за други држави. 200 евра повисока плата за директорот на Дирекцијата за заштита и спасување. Синдикатот обвини дека за функционерите има пари, а за работниците не. Критики пристигнаа и од СДСМ. Од владата велат станува збор за одлука која се однесува само на една раководна позиција и има за цел да изврши усогласување на коефициентот со останатите. Директорот на Дирекцијата за заштита и спасување ќе зема повисока плата. Владата го зголемила коефициентот за пресметка од 2,24 на 2,55. Одлуката е објавена во службен весник на почетокот на овој месец. Од владата за Сител велат станува збор за одлука која се однесува само на една раководна позиција и има за цел да изврши усогласување на коефициентот со останатите. Од Сојузот на синдикати на Македонија веќе пресметаа дека поново месечните примања на директорот на ДЗС ќе надминат 105.000 денари. Ако се има предвид дека основица за пресметка на плата на избрани и именувани е просечна плата за претходната година, тогаш моите скромни познавања од математика велат дека има 12.784 денари зголемување на плата или раст од 13,8%, вели првиот човек на ССМ. Трендафилов потенцира дека секој заслужува зголемување на платата, но работниците заслужуваат повеќе од функционерите. А ако нема за зголемување на платите на работниците, како има за зголемување на платите на функционерите? Во меѓувреме критика пристигна од СДСМ. Оттаму велат народот едва и преживува, а власта ги покачува само платите на функционерите. Нема пари за плати на работниците, ама затоа има пари за повисоки плати на функционерите од власта и тоа за 200 евра. Ова почитување е срамно, ова е дрско, ова е безобразно. Мицкоски јавно ветуваше дека функционерските плати нема да се зголемат. Денес гледаме дека тоа е само уште едно од многуте негови лажни ветувања. По одлука на Уставниот суд, пред 2 години платите на над 1000 функционери пораснаа за 78%. Тогашната влада на СДСМ најави дека веднаш ќе ги скрати платите, но речиси цела година не направи ништо. Коефициентите беа спуштени лани во собранието на 3 месеца пред изборите. За да се спречи повторно енормно зголемување на платите, пратениците ги намалија коефициентите и втор пат, во јануари годинава. Мартин Арсов, Сител телевизија. Царинската управа во мај наплати приходи од над 177 милиони евра, што е за 7,3% повеќе од лани истиот период. Според директорот Николовски, растот на приходите се должи на зголемен пријавен увоз на тутунски производи и автомобили. Зголемените контроли на увозите на автомобили и предкривичните истраги за сторени кривични дела со употребувани возила, што резултираше со 41 кривична пријава поднесена од страна на секторот за контрола и истраги, и тоа само годинава, го дадоа својот ефект преку зголемен пријавен увоз на возила и зголемена наплата на приходи по овој основ. Сакам да потенцирам дека она за што се нафативме да го работиме, веќе дава мерливи и видливи резултати.
Заврши учебната година за основците и средношколците. На летен распуст ќе бидат до 31 август. Министерката за образование и наука Јаневска уверува дека следната учебна година ќе има учебници за секое дете и оти до тогаш ќе се надминат одредени недоразбирања што постојат на релации министерство, општини, училишта. Јас планирам да го поминам летниот распуст убаво. Што планираш да правиш? Планирам да си играм со другарите, да одам на одмор, да се бањам, да си играм со моите другари во Охрид фудбал и да одам во Грција. Ќе пливаме и ќе играме со песок. Ке ми не застасува училиштето, јас сум многу внимателна на часовите, многу учам. Јас ќе читам лектири и ќе учам математика. Учебници треба да има за секое дете. Министерството ќе обезбеди учебник за секое дете. Постојат некои недоразбирања каде што се бара учебници кои реално ги нема. И реално немаше ли учебници затоа што училиштата не ги побарале од Министерството. Оваа година сериозно ќе се потрудиме тој предизвик да го надминеме. Создаден првиот македонски дрон специализиран за гасење пожари. Целта е да се формира јато од дронови кои ќе бидат автоматизирани за гасење шумски пожари. Дронот се очекува да биде пуштен во употреба на есен. Моментот од пристигнување до моментот на интервенција на земниот тим на пожарникарите е моментот во кој што пожарот сериозно се зголемува, неколкукратно експоненцијално се шири. Моќта на дронот е што интервенира за неполни 20 на секунди, успева да ги гаси покривните пожари. Ќе ви наведам само еден пример. Пред неколку години имаше пожар во кој што изгоре огромна зграда и 80 на жртви во Лондон. Да го има, тогаш дронот секе се завршише со не повеќе од 300 фунти целосен трошок. Единицата моментално брои 203 вработени, додека по систематизација се предвидени минимално според закона за пожарникарство се предвидени 384, но тоа се заснова на пописот од 2001 година, додека по новиот попис треба да бидеме според минималните законски критериуми околу 404.